Avalon produkcija so zadovoljstvo vekani na 5-dnevno druženje so Karolina vo Македонската опера и балет од 20. до 24. февруари. Концертна промоција на новиот проект Македонско девојче 2. Влезниците се веќе во продажба преку продажната мрежа на Купи карти за се, како и онлайн. Со секоја купена влезница добивате подарок луксузно CD издание на новиот албум. Каролина и Македонско девојче 2 во живо 5 дена од 20. до 24. февруари во Македонската опера и балет. Настан, што не се пропушта.